Добро, најголем број од сликите, значи ми се од тој циклус, ревизија од детството, затоа што во моето творештво, значи анализирајќи го она што е важно во самата слика, што е она мене што ме допира и што е она што би било искрено, значи кажано од страна на уметникот, решив да се вратам на некои детски настани, некои детски доживувања, бидејќи сметам дека детето тој период од животот наш, значи кога сме деца, значи појасно ги гледаме работите, значи во однос на она што е значено како во естетиката, така и воопшто, нели, во животот и како стареме, нели, со разни проблеми и искушенија со кои се соочуваме, реални или нереални, значи тој естетски вид ми се чини дека малку се заматува. И затоа сметам дека треба да се, всушност тоа ми се чини дека и повеќе уметници случаи кога се навраќаат, нели, во нивното детство, истражуваат тоа нашо што нив ги инспирирало, нели, како деца. И мислам дека тоа беше и мојата идеја за повторно, значи преиспитување на онаа естетика што е, односно вредноста на самата естетика, нели, првенствено, нели, во ликовна смисла, но и воопшто во животот. Представени се моменти од моето детство, односно не баш она што мене конкретно ми се случило, но туку на некој начин, нели, метафорично прикажано. Значи, тука се појавуваат ликови на деца, момчиња, девојчиња. Значи, тоа подразбира еден поглед, детски поглед, значи обид да се прогледа низ призмата, односно низ очите на детето, и да се забележат некои навидум вообичаени нешта, вообичаени ситуации, амбиенти, но од естетска смисла ми се чини значени, затоа што, нели, детето, како што ќе каже и Кондовски во една прилика, значи ика ние како деца, ика ја наблюдувавме светлината како се игра низ шарите на тепихот доле, а сега како возрастни равнодушно поминуваме покрај тоа. Значи идејата е, нели, да се вратиме на таа естетика која што детето многу јасно ја перцепира, која што, нели, како одминува времето, се подзаборава. Па да се биде творец, значи да се биде креативен, да се испочитува дарбата од Бога која што ни е дадена, да се потрудиме оно што ни е дадено, тој талант од Бога да го искористиме на вистински начин, да бидеме негови сотворци во нештата кои што ги правиме. И секако да се трудиме да презентираме она што, да го истражуваме, да го презентираме она што е навистина вредно, она што е важно да се забележи, значи како идеја и како визија и како креација. Тоа ми се чини позивот на уметникот во таа креативна смисла. Центар во Кавадарци и од тогаш натаму
го пратам целиот негов развој, неговото творештво и сакам да ви кажам една работа. Јас, моје мислење, ние во Кавадарци викаме светот го има Леонардо да Винчи, ама Македонија го има Горан Лев. Тоа е талент кој што го носи од раѓање и секојдневно го оплодува и го оплодува. Последниот негов циклус, кој што ова вечер се представува од Европија, е баш попрна на овие зборови кои што јас ги кажам. Мислам дека он е веќе представник на средната генерација на лигови уметници во Македонија и носител на еден нов правец, кој што нели, во неговото творештво фигурата, човечката фигура, готово во детето, е главната носечка композиција, дел, елемент на композицијата кој што тој ги ствара. Мислам дека уште има во него неоткриени работи кои што доправа не ли ќе ги прикажувам на своите изложби, но ја се гордеам со него и со неговото творештво. Посакувам многу успех и многу среќа